Novi energetski fasadivo Makedonska kamenica vetuva kandidatot za градоначалник од ВМРО ДПМНЕ е Дарко Митевски. Ние заедно со тимот од Обштината направивме анализа и во насоки за подобрување на енергетската ефикасност, по примерот на сите големи градови во Македонија и во Европа, ќе субвенционираме енергетски ефикасни фасади на сите колективни згради во Обштина Македонска Каменица согласно барањата на нивните куќни совети. Знаеме дека во Обштина Македонска Каменица повеќе од 30 години нема уредување на фасадите на колективните згради и овие барања од граѓаните кои што во изминатиот период беа соопштени, ние ги прифативме, ги анализиравме, ќе донесеме таква одлука во Советот и во периодот кој што е пред нас, сите згради во Обштина Македонска Каменица ќе добијат еден нов лик. Со ова ќе покажеме дека гризата за сите категории на граѓани во Обштина Македонска Каменица е посветена, како во централното градско подрече, така и во селските средини.